Во принцип, секое обраќање кон институција препорачливо е да се прави писмено, а не усмено. Писмено преку поднесување на барање или молба на архива, која што ќе биде заверена и каде што ќе имате потврда за прием на печат. Такво барање воспоставува обврска на институцијата да одговори писмено. Во конкретниот случај се работи за упис на право на сопственост во јавната книга, во катастарот. Во конкретниот случај од прашањето може да се заклучи дека тој упис сѐ уште не е составен, затоа што е потребно да се направи претходно геодетски елаборат. Меѓутоа, геодетскиот елаборат не го работи катастар како институција, туку го работат приватни геодетски друштва. За лицата кои што користат социјална парична или постојана парична помош, трошоците за изработка на тој елаборат, кој што во конкретниот случај гледаме дека е, се намалени за 50%. Односно, со други зборови, тие имаат право на попуст на 50% на трошоците за изработка на геодетски елаборат. Така да лицето мора да се обрати кај поединечен, кај геодет и да побара попуст како резултат на тоа што е корисник на право од социјална парична.